Во тек е увидот во избирачкиот список за предвремените парламентарни избори во подрачните оделенија и во месните канцеларии на ДИК. Собирањето на потписи за предлагање на листи на кандидати за пратеници во Собранието од група избирачи завршува денес. Од подрачното оделение на ДИК во Тетово посочуваат дека, за разлика од периодот за увид во избирачкиот список за претседателските избори, сега интересот е помал. Увидот во избирачкиот список трае до 30 март. Како што е познато, од 16 овој месец па се до 30 трае увидот во избирачки список за општините Тетово, Боговиње, Брвеница, Желино, Јагуновци и Теарце во врска со предвремените парламентарни избори. Граѓаните за време на увидот може да увидат дали се запишани во избирачки список, дали нивните податоци се точно наведени во избирачки список и согласно тоа што ќе увидат во избирачки список поднесуваат барања за промена на податоците во избирачки список или за запишување во избирачки список. До денеска, од 16, значи 3, 2014 година, немаме некоја зголемена заинтересираност на граѓаните во врска со увидот во избирачки список, за разлика од претходниот увид во избирачки список во врска со претседателските избори. Така што сите тие што до ден денеска се јавиле за увид во избирачки список, се нашле во избирачки список, а тие што извадиле лични карти, биометриски нови, поднесуваат барања до подрачното одделение на Државната изборна комисија за запишување. До 25 имаат поднесено барање за запишување 15 граѓани. Сите тие се здобиле со правото да бидат запишани во избирачкиот список. До денеска, тоест до 25.3.2014 година, тече рокот за независни листи на кандидати за пратеници во Собранието на Република Македонија. За општина Тетово и за општините кои ги покрива подрачното одделение до денеска нема ниедна кандидатура независна, односно предложена од група избирачи. Освен на 24, 25 и 30 март, кога подрачното одделение на ДИК во Тетово работи до 24 часот, за потребите на граѓаните ова одделение е на располагање секој ден од 8:30 до 19 часот.